Sebito што престои и што ќе се одига тука во Прилеп помеѓу Мега Баскет и Куманово, а за таа цел, за да го одбележиме овој дерби надпревар тука во студиото, ни гостува Дејан Трајковски, еден од играчите на Мега Баскет. Добро вечер, добро ми дојде во студиото. Добре ве најдов и благодарам на поканата. Чест ми е што можам да видам дел од оваа емисија. Да, јас имам еден список на играчи и тука пишува години на раѓање, па ти си еден од поздравниве во екипа. Па кога го добив повикот од тренерот Костовски, тој ме замоли да се вратам да играм повторно. Ми кажа дека ќе бидам дел од исклучително млада екипа, па решив да прифатам, нормално да помогнам колку што можам на теренот, но и надвор од него со туторство кон младите играчи, со да му покажам посветеност, начин на работа, да му помогнам во нивното поставување кон играта, да му додам некој совет и така. Ние си разговараме по возрастните, велиме, тој младиот донеси го 28 годишниот, но тренерот вика тој е највозрасен 28 години, 93-та година роден, така? Да, 93-та години. И сега зависи од кој агол се гледа. Меѓутоа, во споредба со другиве што се навистина многу помлади, има тука и тинејџери многу. Да, имаме и двајца исклучително талентирани 15 годишни играчи кои што паралелно играат и во младинската М16 екипа и кај нас. Имаше малце една смешна ситуација кога ги носевме, нели, потврдивме дека сме способни да играме, ги гледаме да туѓи ден раја и ние постарите играчи, гледаме личности родени во 2006-2007 и онака ни падна малце смешно, бидејќи ние веќе тогаш сме играле во некои младински лиги. А тие тогаш се уште не биле родени. Кои се тие играчи талентирани што ги спомнам? Значи, Стефан и Иван се двајца исклучително талентирани млади играчи, 15 годишни, со, според мене, одлични предиспозиции физички. Двајца да се доста високи, едниот е преку 1,90 м, другиот е преку 1,85 м. Двајца да играат на позицијата број 1 и 2 и мислам дека, доколку продолжат да се занимаваат со овој спорт, дека ако останат нормално посветени, дека ги чека една светла иднина во мене. Спомна дека се врати во екипава, како се случи, зошто да се вратиш, каде беше? Па, лани не сакав да бидам дел од екипата, бидејќи поради ново настаната или ковид пандемија и недостапноста на вакцини, недноставно околностите ми беа такви да не сакам да играм, а бидејќи годинава вакцините се широко достапни, јас се вакцинирав и поголемиот дел од екипата се вакцинирани и мислам дека од федерација задолжително бараат вакцинација за личности постари од 18 години, така да решив да играм годинава. Значи, отсуствуваше од екипава заради ова што рекоа дека има некаков вирус? Да, ради тоа учат. Од некаков страф? Па, моите дома се така да речам постари и исто така и баба ми беше прилично болна и реков не сакам да бидам дел од екипата ради тие причини. Ами што се случи со овие што беа во екипата? Па, во главно по младите личности, кажу, не знам, колку што знаев, имаше... За нив немаше последици, мислам, некој имаше корона, поминаа релативно полесно, сите се млади, сите се релативно активни. Значи, многу врева за ништо? Па, за младите луѓе би рекол ништо, за постарите може би има некој проблем, поголем до, не сум доктор, јас се едноставно решив, јас да не учествувам од тие причини. Кога спомнав нешто за ова, прашања ми биат само за кошарката, меѓутоа, да кажеме дека по-добро е некојаш да се охрабруваат луѓето, отколку да се плашат за нешто. Да. Да се заплашуваат. Да, дефинитивно. И сега мислам дека условите се такви, каде што сите потребни
мерки дека се превземени, волност на организација на лигата и достапност на вакцини за сите, што мислам дека веќе не треба да има толкава страф околу играње и учествување во вакви настани. Да, уште нешто да прашам, тој што се вакцинирал, дали се чувствува сега по-сигурен? Јас можам за мене лично да кажам дека да, за другите не знам. Знам дека грото од играчите кај на што се над 18 години се вакцинирани и дека не знам, никој нема никакви проблеми. Затоа што сепак овој спорт не е како пинг-понгот секој на своја страна, тука има и дуели, да. Значи контакти што велат овие стручњаците. Значи нема тука некој страф. Не, јас за сега барам не сум видел, не сум осетил некој страх. Значи имате тренинзи, например? Да, да, сето се одвива нормално, имаше и пријателска екипа, сум пријателски надпор со екипата од Каладарци. Сето се одвива во најнормален ред, за сега нема, колку што знам, нема никој со вирусот, така да се одвива нормално. Добро, ајде да се вратим сега на кошаркарскиот терен. Значи, спомнавме Куманово, доаѓа Куманово како град и кошаркарски град, слушаме за многу репентативци предходно настапува во репентацијата на Македонија, истакнати, помалку истакнати. Сепак Куманово спрема прилип секогаш би бил фаворит. Како е сега состојба новој натпревар Куманово? Доаѓа гледаме дека има две победи од два меча. Да, имаат ист кор како нас, но ние сме самоуверени во нашите способности, во тренизите што ги одржуваме и сигурни сме дека доколку играме нашата игра, дека би било лесно извојувана победа. Тие за сега покажаа одлична игра, но особено во оваа лига мислам дека никој од никого не треба да се плашиме и дека доколку го играме на нашето, дека сме, мислам дека ист со играч од Стефан Анџија рече, сме најквалитетна екипа во оваа лига и мислам дека би можеле да ги добиваме. Какви се информациите за Куманово, дали ги познаваш некои од нивните играчи? Па, лично не ги познавам јас, бидејќи колку што знам, повеќето они се така прилично помлади, под 20 години. Мислам дека се младинската екипа на првата екипа на Куманово и дека се... Тие се во таа... Највисока лига. И мислам дека би требало да бидат барем добро онака школована екипа, доста спремни, но сепак мислам дека ние сме поквалитетни и дека нема од што да се плашиме. Сигурно ги биде резултативе, нивни си убедливи се на првите два меча, дали тоа зборува дека сепак... Тоа повеќе ми зборува мене за квалитетот на останатите екипи. Мислам дека едната победа им беше против Ринија, ако не грешам. Може да провериме, но мислам дека едната победа им беше против Ринија. Таа екипа веќе мислам дека се откажа од преварувањето и дека не се, тие дека воопшто не се квалитетна екипа. За другата... Не знам, ние во екипата наша никогаш не, и тренерот Костовски никогаш не сме се преокупирали околу другите екипи. Гледаме да го играме на нашето и да го играме правилно и мислам дека тоа е одличен рецепт за успех. Чинам дека со Дибра Иглс победија? Дибра Иглс и не знам која е другата екипа. Дибра Иглс ја видовме и ние. Ги немам овде резултатите, сепак, меѓутоа посетуваме дека со Дибра Иглас ги има на сајтот од Македонската кошаркарска федерација. Во текот на разговор може би ќе се навратиме на тоа. Во секој случај, еве, кои се членките на оваа трета лига Б група? Тука Работнички, Куманово и Мега Баскет. Во предходниот разговор со капитенот ги спомнавме дека три екипи кои може би треба да се избојат во оваа конкуренција. Па и јас така мислам, со оглед на тоа каков кошаркарски бренд е Работнички, нивната втора екипа или младинска екипа која што е пријавена во оваа лига, очекувам да игра високо квалитетна кошарка, да се доста спремни, да се доста школовани и очекувам, со нив искрено очекувам
потежок надпер од колку со Куманово, но мислам дека нашиот квалитет е поголем и од двете, бидејќи тие се во главно помлади играчи, може би не се ни толку искусни, ние имаме во нашата екипа неколку мина, што веќе играле доста сезони, не само во Прилеп, капитенот беше тука, Настески, јас, Петрески, има тука играчи што играле веќе долго време кошарка, што знаат да играат и мислам дека на нашето искуство би било пресудно. Добро, какви беа подготовки ве за овој натпревар? Како помина оваа недела? Неделава помина како и секоја друга недела. Значи во вторник малце потврш потежок тренинг и како што течи неделата, малце ориентација кон шут, кон тактика, малце повеќе 5 на 5 игра и денеска ќе си дојдат и двајцата играчи што се во Скопје, па ќе бидиме комплетни со нив, да преповториме некои работи, да речам, и би биле спремни за во недела. Бидејќи рекол пред ти си еден од невозрасни или невозрасни сега во екипава, па да, можеш и да споредиш со предходниве времења каде се движи кошарка, посебно во Прилепскиот клуб, дали има некои новини во тренирање, во начин на игра? Па новини во тренирање има и мора да има, бидејќи кошарката како спорт е многу различен од пред 10-15 години со сега. Мислам дека конечно фативме некој континуитет, да има екипа, да се тренира, да има и некој континуитет на играчи, но исто така да има и нови помлади играчи кои што попалека се внесуваат во екипата, па за еден ден тие да можат да бидат нели носители на играта. Мислам дека треба да се продолжи со ова темпо и дека можеме да очекуваме за 2, 3, 4 години многу поголем успех. Само треба да се продолжи со работата и да се има нормална поддршка како и од општината, така и од граѓаните нели да идат на преварите, да ни дават поддршка, да гледаме полни трибини и така натаму. Јас кога разгледувам кошарка во Прилеп, гледам дека има периоди на блесок, но потоа нема континуитет и има падови, па потоа се чекаат многу години пак да се возобнови, така и сега се случуваше. Па последниве успеси, така да кажам, беа пред десетина години кога постоеше еден клуб Ultimate Basket. Се викаше клуб. Ме изненади пред да почнем официално со разговоров дека се сеќаваш добро на тие настани. Па јас бев дел од младинската екипа на Ultimate Basket и игравме во некоја младинска лига, имавме доста солидни резултати, но како што течеше првенството, првата екипа веќе почна да се распаја. Не знам точно од кои причини, претпоставувам недостаток на средства. Но фактор е вака најнегативен, кога се нема пари. Па тие што бевме неколку мина од младинската лига, го добивме и нашето калемење во тогашната прва лига, што за нас беше одлично искуство, но жално што не успеавме да се избориме за обстанок. Па другата година игравме во таа тогаш една втора лига, но за жал после таа година веќе клубот го снема и повторно чекавме да се рестартира во некоја нова форма со некои нови спонзори. А и системот гледам често се менува. Има три ранга или има два ранга, лани во втора лига, сега во трета лига. До последен момент се чекаше каков ќе биде системот. Што мислиш ти за ова? Значи за ова секоја година со играчите и со тренерот зборуваме нели годинава што можеме да очекуваме и еве и тој што е во комуникација константно со федерацијата и тој вика не знам, бидејќи и тие не знаат и ние не знаеме. Лани имаше две втори лиги, Оломна исто беше така, годинава една втора лига, па две трети и секоја година е нешто различно. Не знам, има многу нови екипи се формираат, па потоа се растураат, секоја година е така, но тоа е што е, ние мора да се трудиме да одржиме нашата екипа и евентуално да избориме пласман во втора дали. Овие што сега се заинтересираа за кошарка и сега нешто се гледам збунети, јас тврдам дека се
подобри квалитетот во Мега Баскет, сега се подобри од Лани, но како велат, Лани беа втора лига, сега се трета лига, како може да бидат подобри? Значи, тука самиот ранг ги избунува. Мислам дека нема многу голема разлика меѓу, да речеме, една просечна второлигашка екипа и, да речеме, нашата екипа. Мислам дека и доколку би играле ние во таа втора лига моментално, со овој ростер на играчи, дека би биле сосема солидна екипа. Но склопот на околности во минатото, минатогодишното надпреварување беше таков да нашата екипа да отпадни, да обстанат некои други екипи, но работите се какви што се и мора да се избориме за експресно враќање во втората лига. Која е разликата од минатава сезона и ова во поглед на квалитетов ваш? Дали само ти отсутства што беа Лани придонесува за послаби резултати? Па мислам дека и да, бидејќи јас еве не играв конкретно, не играше и Стојчески. При разговор со тренерот и со играчите кажуваат дека имале многу повреди, скршеници на нозе, лигаменти скинати на клучни играчи и сето тоа придонесува до да се намали фондот на играчи што игра и да едноставно тие што играат да се недоволно за да обстанат во лигата. Годинава имаме поширок ростер, може да се игра со 8, со 9, со 10 играчи. А има Ласко, подобри услови за работа? Има и подобри услови за работа, точно. Имаме 4 тренинзи во неделата. И ланското искуство на тие некои играчи што добија шанса да играат не смее да се занемари, бидејќи оваа година се спремни многу повеќе да придонесат за екипата. Го спомнавме Ultimate Basket. Таму беа твоите почетоци во кошарката? Моите почетоци во кошарката беа во школата, во гимназија, што ја водеше професорот Шукуровски. Петар Шукуровски, што на жалост почина пред 10 години. Одличен еден спортски работник, еден ментор. Тој и во ракомето доста придонесе. Да. Значи одличен вовед во кошарката, да речам, и одлично научување што значи да се тренира, како да се тренира, дисциплина на тренинг, сите тие работи и подоцна. Сосем случајно, играјки на турнир на Могила, некои од соиграчите поранешни што веќе беа префрлени во таа младинска екипа ме викнаа на тренинг. Па, ајде, реков, не е проблем, па почнав да тренирам во младинската екипа и за на крај тренерот Костовски да ме повика во екипата што играше во прва лига и ете така тие се некои мои скромни почетоци. Колку се важни тие турнири? Предпоставам турнир, оние што се на уличен баскет. Да. Тие се, мислам, се исклучително важни. Јас, како дете се сеќавам, имаше еден турнир во една площад. И тука да речам, некоја љубов што сум имал кон кошарката, уште повеќе се разгори така. Гледајќи ги некој повозрастни од мене, каде што играат на пред еден куп публика овде на площа. И едноставно, како млада особа тинеджерска, ми остави голем впечаток да сакам и јас да продолжам да се занимавам со кошарката. Имаше доста квалитетни играчи, беше доста силен турнир, имаше екипи од Скопје, имаше од Битола, мислам, екипи. И од тогаш до сега мислам дека таков турнир се нема уште организирано овдека на площад. Тоа беше вид спектакл, многу да, публика. Да, точно. Овде пред бизнис центарот. Пред бизнис центарот, точно, да. Го освои, доколку не грешам, екипата на Петар Рапцев, поранешен играч. Каде е сега Петар Рапцев? Па не знам, мислам дека е кошаркарски тренер во Дубај, ако не грешам, ама за ова не сум сигурен. Во тие земји сигурно таму. Да. А татко му Љупчо Апцев. Да, беше одличен тренер. Да. Значи голем дел од прилепските добри кошаркари што излегле се благодарение и на него. А за позицијата, на кој позиции почна? Кога бев помлад, играв на позиција 3, евентуално 4.
но сега бидејќи сум највисок во, во екипата, а и најтежок, сум, не да речам, сум приморан да играм на центар, но логиката диктира дека јас треба да играм на центар, бидејќи има доста подвижни, поексплозивни играчи што, што треба да ги заземат тие бековски позиции, позицијата 3. Така да јас се, се фокусирам на центарската позиција и се трудам да, да, да бидам добар соиграч за нив, да му поставам добри блокови, да, да, да ги собирам сите топки што, што, се, што паѓаат под кош и така. Дали си идол од највисоки ви во оваа конкуренција? Па до сега што сме играле, имаше од во екипата на Тето еден повисок од мене, но тој беше апсолутно неподвижен и воопшто не беше ефективен на, на теренот. Во Кавадарци немаше повисок од мене, а и не би очекувал да има многу, многу високи играчи во, во оваа лига, бидејќи доколку има некој што е повисок, особено ако е значително повисок, би бил, би бил земен, да речам, во, во, во прволигашките екипи, да евентуално да, да може да научи повеќе со, со, со подобри тренери и со, и со надпреварување со тие поискусни постари играчи. Дали е дефицитарна ова центарска позиција со високи играчи во? Па, општо и во Македонија е, бидејќи немаме ние после Гјачевски, да речам, немаме некој добар центар, Самарджиски е тука, ама не е нешто така после, а и нема многу високи играчи, реално. Во плюс ми оди сега што кошарката станува спорт без позиции, каде што секој може да игра на секоја позиција, но сепак и тие играчи што играат на секоја позиција и тие се, се високи преку 2 метра, а за жал во Македонија нема многу, нема многу така играчи. Зашто станува кошарката без позиции? Па, во последниве неколку години се ја гледаме таа промена на, на секој играч може да игра сегде, однака уште во, во самиот развиток на, на кошаркарите од најмали нозе и тие повисоките деца се учат да, да дриблат, да подаваат, да штираат и пониските ги учат да играат на пост и така натаму. И така да добиваме сега веќе некои играчи, особено се гледа тоа во НБА и претежно се балканските играчи во, во НБА лигата што, што, што играат некои такви позиции. Дончич, например, има висина за, за да игра 3-4, игра плей. Јокич, гледаме дека ја револуционира позицијата центарска. Има исто така еден млад играч, Покушевски во, во, во Оклахома. Тој е 2011-2012, го играат двојка-тројка. Така да има во, во тој тренд оди, оди кошарката, мислам сега и дека се повеќе повеќе такви играчи ќе бидат барани и произведувани од, од школите. Господна Гечевски, сега го видов на телевизија вчера, ми се чини дека беше по повод некоја книга излезе во врска со 10 годишнината од четвртото место во Литвани. Во Евробаскетот, да. Па, јас тогаш бев, бев средно, мислам, бев трета година. Дали и тоа влијаеше на зголемување на интересот? Тогаш веќе, тогаш веќе имав прилично голем интерес јас за кошарката, па не можам да речам дека влијаело врз зголемување, бидејќи играв во, во младинската екипа. Но, де кај другите сигурно врсници или помали... Па се, се надававме дека... Помлади играчи. Па се надававме дека ќе, ќе створи некој интерес кај доста млади играчи и на некој начин овие што се сега од 22-3 па надолу, тока и 17-18 години, кај може би створило некој интерес, но за жал во Прилеп кошарката е од големите спортови е на, на трето и последно место, секогаш ракометот и, и, и футбол биле, биле број 1 и број 2. Но сигурно е многу важно да се постигнуваат такви големи успеси за да се прояви интерес за кошарка. Да, но, но треба континуитет на успесите, бидејќи тоа беше... А не беше, 10 години, да, тоа беше, еднаш се, се случи тоа нешто, беше малце и како шок, бидејќи реално редко кој очекуваше тоа да се случи. И од тогаш до сега гледаме буквално катастрофално издание на, на репрезентацијата, бидејќи, не знам, мислам дека се пласиравме на, на, на само едно европско или воопшто на ниедно. И сега е да речам, квалитетот е, е многу низок, имаме само еден или двајца играчи што, што се добри, другите се
не се на квалитет да се носат со некои посилни европски репрезентации. На што се должи тоа? Зошто падна толку кошарката? Па не знам, мислам дека генерално нема интерес и сега нормално успесите на ракометот се за пофалба, но мислам дека и некои луѓе што би се, некои деца што би се одраделе да играат кошарка се пренасочуваат кон ракомет, бидејќи мислам дека и лигата е многу силна прва во ракомет и дека има и повеќе финанси, дека е, доколку некој сака да се бави со спорт професионално, мислам дека е подобра авенија за следење од колку кошарката. А може би и некои центри што се спортски центри, а немаат кошарка и тоа влијае на ослабување на тој квантитет, самиот квантитет, масовност, но се секогаш и поголем квалитет. Например, Прилеп, спортски центар, но еве кошарката никако да заживее и да дојде, да се приближи до ракометот или до фудбалот. Па да, кошарката во Прилеп се трудиме некако да спориме некоја екипа што би била препознатлива, нека би била барем некој локален бренд. Јас не знам дали колка процент од граѓаните се свесни дека има кошарка во Прилеп, дека постои екипа, дека ја играме еднаш на две недели дома, еднаш играме гости нормално. И се гледа тоа во ниската... Веројатно нема информации, еве ние се трудиме некако во последно време, откако го направивме овој проект, спортски журнал, овие емисии во понеделник и петок, а и благодарение на соработката со клубов Мега Баскет, па имаме тука и гости покрај тренерот, еве и играчите, вие сте тука гости, снимаме и разговори телефонски, некојаш кога има обврски клубот или други обврски, бидејќи вие не сте професионалци само со кошарката да се занимавате. Така што се трудиме, меѓутоа се е тука на почеток и дел од јавноста може да се каже дека и не знае дека има таков квалитетен клуб и квалитетен настан како што е например ова дерби што се игра в недела. Пред се сакам да кажам дека ви благодариме за поддршката. Јас еве од која се занимавам со кошарка, ретко вака да биле поддржани, да сме биле поддржани во некој локален медиум и се надевам дека ова ќе вроди со повеќе навивачи на трибините и ги повикувам сите што се слушаат на оваа емисија да дојдат во недела во 17 часот во салата на основното училиште Добре Овановски да го гледаат дерби на Преварот против екипата на Куманово. Е, сега да те прашам за овие првиве две кола како поминаа, имавте прво дома со Пробаскет од Каладарци, а потоа и на гости со Тетова Булс. Која беше најголемата вредност ваша? Па Пробаскет од Каладарци ни беа веќе познати бидејќи игравме пријателска со нив и мислам дека апсолутно сме по квалитетна екипа од нив. Мислам дека одлично беше тоа што во ротацијата беа 9-10 играчи што сите придонесоа, така и со екипата на Тетова Булс, што дури најмладите добиваа шанса да поиграат, бидејќи разликата беше 30-25-30 цело време, на крајот беше малце потесно. Но мислам дека изигравме ни одлично. Се тоа беше одлично за нашата самодоверба и мислам дека со веќе со две остварени победи убедливо мислам дека треба да влеземе самоуверени да и да освоиме третата во неделя. Рече дека сите придонесуваат за победата, значи сите постигнуваат кошеви. Бидејќи за кошарката се смета дека еден кошгетер е доволен или двајца за да прави разлика. Па за да се придонеси не мора да се даваат само кошеви. Јас мислам дека секој играч си има своја собствена улога и дека секој треба да биде звезда во таа улога, значи доколку сте вие некој што игра одбрана, бидете недобриот дефанзивен играч што го има во лигата, доколку вие сте кошгетер, бидете недобриот, најефикасниот, доколку вие земате топки под кошевите, бидете недобриот, најефикасниот.
Значи во нашата екипа нема некој его, јас сум прв, јас сум втор. Сите играме еден за друг, нормално некој ќе постигне повеќе од другиот, но јас секогаш велам кога после на преварот, кога ќе си појдеш дома, првин те прашуваат дали победи, после те прашуваат колку коша даде. Значи она што е постигнувањето кошеви, тоа единствено се бележи во записникот, односно тоа и се памти, а овие работи исто така се вредни, играта во одбрана, асистенциите. Да, дефинитивно. И ние сме таква екипа каде што никој не побарал записник да види колку кошеви има постигнато. Нас не интересира само ние да победиме, па дали некој играл 15, дали некој играл 40 минути, дали некој дал 2 поени, дали некој дал 30, тоа воопшто не интересира нас, ние само сакаме да победиме и тоа е единственото нешто што треба да е битно. Значи кошарката, колку време посветуваш кошарката, освен овие тренинзи, дали гледаш можеби на телевизија кошарка, овие NBA лигава? Се трудам да пратам колку што можам. NBA лигата е малце, се трудам да пратам, но е малце потешко, бидејќи надпреварите во главно се после 12 часот на вечер. Па доколку изгледам некој надпревар што е... Кој ти се бенисува најмногу, за кого навиваш по NBA? Па јас навивам за Шарлот, од причина што кога почнав да гледам кошарка, тие беа најслаба екипа и реков, ме привлекува едноставно. А не си како оние што навиваат само за шампионот? Не, јас навивам за Шарлот веќе од 2006 година, мислам, и тогаш ме привлекува како екипа со јубидарите на кошарката, ке знаат, со еден Дреймонд Фелтон, со Джералд Волас, со Емека Окафор, и од тогаш ми се јавнака ептен симпатична екипа, и еве годинава има некој така полуспособен тим да речам, да влези во плейоф, да погледаме малце кошарка. А иначе играш некој истомисленик што навива за Шарлот? Досега во градов немам никој видено, ама мора да има некој во држава, би го нашле евентуално кога тоа. Тоа ако да споредам со минатото кога навива за Црвена Звезда, Партизан, Динамо и Хајдук, ако некој се јави да речи навивам за Железничар, Сарајево, така би била споредовата за Шарлот. Па да, доста редко, вака како што кружам по некои така баскетни зградов, редко некој да закаже дека навива за Шарлот. Ал играчи вака што се трудам да ги гледам е Јокич и Дончич, пошто двајцата мислам дека ја играат кошарката исклучително добро и онака како што јас мислам дека треба да си играат. Кои се тие елементи што ти се допаѓаат кај нив? Па колку се, да речам, свесни на теренот за се што се случува околу нив, двајцата ги карактеризира тоа исклучително многу, и дека не треба некој страшен атлетицизам, страшна скочливост за да бидеш добар играч, потребно ти е да имаш вештина и да имаш мозок, што викаат тренерите локално. Дали ти се бенисува ова современава NBA кошарка за разлика од претходната? Јас дефинитивно сум еден од тие што новата кошарка ми се допаја прилично многу. Обожавам отворена игра со многу спейсинг на теренот. Обожавам кога, така да речеме, пониските играчи имаат простор за да работат, за таа драйвен кик игра. И мислам дека во последните години многу ми се допаја како се игра кошарката. Знам дека на некои постари фанови на NBA и на кошарката воопшто дека не му се допаѓа, но мене исклучително ми се допаѓа. Добро, ги влече некој носталгија за она време кога играше Майкл Джордан. Да, значи тоа е онај класичен романтизам. Во сите спортови го има, нели? И некој го сака Марадона во се уште. Така е, значи апсолутно така. Како некој идеал. Па предпоставувам дека и ја за едно 20-30 години ви кажува... За Шарлот. Да, за Шарлот и за Стеф Кари, за какви играчи биле, како и да. Добро, да се вратим уште накратко за ова дерби, што може да го одлучи утре победникот помеѓу Мега Баскет и Мамо? Значи, недела победникот очекувам... Односно, недела, да. Значи, очекувам да го одлучи искуството. Очекувам тие да се прилично млада екипа.
Па се надевам дека доколку ние би имале некој подобар брз старт и да се одлепиме на почеток од 5-10 разлика, дека за нив би било потешко да се вратат од таков дефицит. Мислам дека треба уште на почеток да се трудиме да се одлепиме за остатокот од играта да ни е исклучително полезен. Колку публика имаше на првиот меч со ProBasket? Па немаше многу публика. Така да речам. Сигурно не беше и многу привлечен противникот, но сега мислам дека Куманово самото име, самиот град би била би бил предизвик и за гледачите. Се надевам дека би бил попривлечен. Влезници нема, влезот е слободен. Значи недела 17 часот. Недела 17 часот, одлично време мислам да се проследи еден добар кошаркарски надпревар. Особено фактот дека сите сме прилепчани, дека сите овде сме пораснали играјки кошарка и мислам дека со собствени сили. Па да, со собствени сили. Благодарам за учеството во емисијава и успеси понатаму, па да се видиме пак да разговараме за успешен од во оваа лига. Ви благодарам. Кој првото место? Ви благодарам многу на поканата. Одиме со музика, потоа зборуваме за спортската психологија во врска со она што предходно рековме, повод се овие два надпревара од квалификациите фудбалски, Македонија со високи и неверојатни 5:0 победи на гости во Ерменија, а пак Исланд изваде, иако наизглед немотивиран, изведе сензационални 0:0 во Букурешт.